Задолжителниот сертификат го зголеми интересот и кај младите и кај постарите за вакцинација. Вчера се вакцинирани вкупно 543.597 граѓани. Прва доза вакцина вчера примиле 8.030 граѓани, а вчера вкупно се вакцинирале 17.679 граѓани. Во државата вкупно се аплицирани 982.645 дози вакцини, а ревакцинирани се 439.048 граѓани. Иако и денеска температурите се високи, тоа не ги одврати лицата кои решиле да примат вакцина. Пред вакциналниот пункт Букурешт е Дејан Трајковски. Дејан, каква е состојбата? Има ли големи гужви пред вакциналниот пункт? Да, Билјана, од утринава имаме тештука пред поликлиника Букурешт. Најавата на новите рестрикции доведе до поголем тештука. Покрај повозрасните лица може да се забележат и помлади лица. За тоа каква е ситуацијава во изминативе два дена разговаравме со доктор Сања Цилевска Младеновска, која што тука имунизира, која што вели дека е зголемен интересот во последниве два дена откако на сила стапија мерките. Сепак предлагам таа преку изјавата да ни објасни подобро ситуацијата тука. Дали последниве два дена е зголемен број на луѓе кои што покажале интерес за вакцинација и поготово за младите ме интересира? Да, од вчера имаме нешто поголем интерес за примање на првата доза за пациентите, нели, што доаѓаат без закажан термин, меѓутоа се справуваме, нели, некогаш се чека подолго време, меѓутоа се примаат сите пациенти, значи и тие што се без термин, што покажале интерес и сакаат да се вакцинираат. Како е состојбата со помладите? Па имаме, значи од минатата недела уште имаме доста пациенти, значи што доаѓаат помлади пациенти, што доаѓаат да се вакцинираат за прва доза. Имаме и малолетни лица кои што доаѓаат со родители со термин кој што претходно се пријавиле на вакцинација.мк од над 12 години и тие исто доаѓаат и од нив имавме интерес. Они имаа во саботата термини и исто имаше доста заинтересирани. Како што посочив, поради мерките, зголемувањето на интерес за вакцинација е се поголем, но она што е поразлично од предходните денови кога тука имаше метеж, сепак сега, ако повозрасните беа повеќемина, сега младите преовладуваат тука во метежот. Разговарав ми со делот повозрасните и со делот помладите околу вакцинирањето, па да ги слушнем изјавите. Повеќе има врска изборот на вакцини кои се во државата, отколку терминот и новите рестрикции. Во очи на рестрикциите нормално прослави има, така да не гледам дека народот е ефектиран од тоа, меѓутоа изборот на вакцина мислам дека повеќе влијае на луѓето. Така, вие со која би сакале да се вакцинирате? Јас би сакал со Pfizer да се вакцинирам, така што гледано од точка да дека досега е нова технологија, подобра се користи во подобри држави, веќе има и доста резултати од луѓе кои се вакцинираа со неа. Така што сметам дека е најправилен избор во моментов. Здраво, колку време чекате? По само што доавме 2 минути за децата да ги вакцинираме до 17 години се многу кратко, само што дојдов се. Така, дали има нивното вакцинирање врска со новите мерки на пример кои што Не, чекавме одмори да се вратиме, мислам и да се спасиме од ова чумоа што се вика. Така, според новите мерки од 16 август стартува забраната за целосно работење на угостителските објекти во затворените простори, како и организирањето на настаните. Ќе проложат угостителите да работат само со терасите. Оние кои што имаат ограничен капацитет до 30 гости, веќе на 30-тиот гостин ќе треба да му побараат сертификат за вакцина, додека па оние кои што имаат поголем објект, односно повеќе од 30 гости можат да примат, ќе треба да ангажираат редари кои што ќе го спроведуваат тоа, а секако ќе бидат појачани и инспекциските контроли, како што најавија надлежните, како и премиерот Зоран Заев. Ноќните клубови ќе проложат со работа со 50% од капацитетот на отворено или ќе примаат само до 1000 гости. Тоа се сите информации во моментов, со повеќе детали ќе јавиме во следните информативни изданија. Да, благодарам, Дејан Трајковски, за процесот на имунизација во земјава, односно зголемениот интерес и кај помладата и кај повозрасната популација за вакцинирање.